Много работи треба да се направат на универзитетот, но во согласност со сентенцата на мојата програма «Отворен универзитет кон поединецот и заедницата», првата работа што треба да се случи од следната учебна година е отварање на универзитетот. Отварање во сите аспекти на работата на универзитетот, вклучително отварање на амфитеатрите, да ги наполниме нашите амфитеатри со студентите, отварање кон истражувањата, отварање кон контактите, отварање кон заедницата. Втората клучна работа која што е условена со ова отварање е дигиталната трансформација. Нашиот универзитет е препознатлив по дигиталните ресурси и алатки кои што ги користевме во нашата работа, но времето остави своја трага и во тој дел, така што многу од платформите потребно е да се модернизираат, а многу од нив и да се трансформираат, особено во процесите на работа, во контекст на олеснување на работата и на студентите, и на сите вработени на универзитетот. Тоа значи малку и освежување на опремата, освежување на лабораториите и поддршка кон така нареченото основање на виртуелните кампуси на универзитетот. И може би третата работа е она што сите не засега, начинот на обстанок во оваа тешка економска криза, малку да се позанимаваме со финансирањето на универзитетот, со поддршката на нашите вработени околу, можноста што е можно повеќе да бидат конкурентни на пазарот на високообразовни услуги и нормално градење на соработка и доверба со заедницата. Проблемот со студентите го има веќе неколку години, ќе го има и во веројатно во следната декада. Можеме да го гледаме од повеќе аспекти. Едниот е демографски, затоа што во нашата држава, од каде што го црпиме најголемиот број на студенти, наталитетот е намален. И втората работа се миграциите. Миграциите по секој основ, дури и по основ на едукација надвор од државата. Е, тука е нашата можност. Ние мораме, подигајќи го квалитетот на студиски програми, подигајќи ја визијата кон едукацијата и тенденцијата да ги подготвиме нашите идни конзументи на услуги кон работни места на иднината, кои што уште не постојат, на тој начин што ќе им ги овозможиме генеричките знаења и стекнување на трансверзални вештини, за да можат лесно да се преобразуваат од една кон друга работна позиција, користејќи ги механизмите на контрола на квалитет на образовниот процес, мораме да се заложиме и да се промовираме како универзитет на европски вредности. Тоа е првиот аспект околу нашите студенти, а вториот аспект е привлекувањето на странските студенти. Тука мораме максимално да се посветиме, повторно во контекст на отвореността на универзитетот, да ги направиме нашите студиски програми да бидат меѓународно препознатливи и да се реализираат на некои од светските јазици. Затоа е потребно да го подготвиме и нашиот наставен и соработнички кадар, како и административниот кадар за поддршка, да ја зголемиме видливоста на нашиот универзитет и да ги подобриме услугите кои што треба да ги добиваат и странските, и домашните студенти во нашето обкружување.
Нашият университет е явен университет и генерално финансиската поддръжка я добива от държавата. Много е лошо да ги гледаме приходите от студентите като основен приход на финансиране. Европското високо образование в голема мера ги ослободува студентите от било какви давачки, а университетите се фокусират да го наплакят оно, що най-много го поседуват, а тоа е знаението. Значи начинот на споделување на знаењето е во суштина можноста да се создаваат партнерства, да се создаваат иновативни проекти, да се создаваат идејни решения за потребите на заедницата и на тој начин преку градење на мрежи на соработка и доверба да се генерираат приходи на универзитетот, кои што нормално ќе бидат понатаму вложувани во развој на научно-истражувачката инфраструктура. Можноста нашите професори да се препознаваат во тимови на европски и светски проекти е исто така еден од начините на зголемување на финансиските средства на универзитетот. Ако го погледнеме прашањето на квантитет, јас би рекла дека секој поединец има право да се едуцира. И ние ќе го прифатиме секој оној кој што ќе ни пристапи во нашите институции. Од аспект на бројноста на високообразовни институции во Македонија, тоа е прашање кое што треба да ја засега државата и носителите на образовните политики, ком подигање на стандардите на квалитет во секој поглед. Јас како истражувач во последно време многу работам на процедурите за контрола на квалитет во процесот на едукација. Развиени се и интересни алатки во тој контекст, така што следејќи ги европските регулативи и препораки, би потенцирала дека вниманието околу детектирањето на слабите точки и можноста тие да бидат откривани во текот на работата во реално време, ќе бидат наш императив и приоритет. На тој начин, со квалитетот би рекла дека нема компромис, мораме да го реализираме доколку сакаме да се вброиме во редот на најпрестижни образовни институции во регионот. Студентот е централната фигура во работата и функционирањето на универзитетот. Третманот кон студентската популација заслужува големо внимание. Јас студентот не го гледам како корисник на образовна услуга, туку го гледам како активен партнер и соработник. Така што европскиот простор на високо образование, вклучително и македонскиот, на студентите им овозможува големи можности да се вклучат со своји идеи и активности во процесите на вмрежување, во процесите на генерирање и размена на идеи, во процесите на мобилности. И во секој контекст тоа како иден ректор би го поддржала и уште повеќе административно би ги зајакнала можностите за институционална поддршка на студентите од аспект на канцеларии за поддршка, дали на кампуси или на, не знам, на ниво на универзитет, и можностите за јавно-приватни партнерства со заедницата во контекст на пружање на услуги на студентите кои што и те како се битни за нивното функционирање и живење во оваа средина. Јас
от всекогаш го гледам университетот Гоце Делчев, како престижна, високообразовна институција во регионот. Институција која што ќе биде респектирана и од поединецот, и од заедницата. Го гледам универзитетот како ресурсен центар на идните кадри кои што ќе бидат двигатели на економскиот прогрес на нашата држава. Го гледам универзитетот како ресурсен центар на партнерства, на соработка, на иновации, на многу креирани фирми кои што ќе овозможат вработливост на младите луѓе, со што на некој начин би дале придонес во стопирањето на масовната миграција на младите луѓе.